Назад сме во студиото на Канал 5. Продолжуваме со интервјуто со лидерот на СДСМ Зоран Заев. Овој втор дел од интервјуто ќе биде посветен на тоа што предпоставувам повеќе ви лежи, тоа е економијата и штетите што ќе ги предизвика овој коронавирус врз целата економија. Тие веќе се големи, многу бизниси веќе во март беа затворени со одлуките на владата, да не ги набројуваме, се знаат, но и тие што работат имаат значително намалени приходи, на пример некои дуќани, трговијата, например, и така слични. Излезе владата по многу апели, барања секој дневни на коморите. Немаше практично ден да не излезат да барат и да апелираат на мерки. Излезе во вторникот со мерките, кои вие ги најавивте уште пред една недела. Но ниту опозицијата, ниту стопанските комори не ги оценија добро. Опозицијата ги оцени како за доценети недоволни, а слични беа оценките и на коморите. ССК, например, се огради, вели дека не биле системски, не биле како тие што ги барали и очекувале, а и стопанската комора на Македонија исто така рече дека очекува дополнителен трет пакет, бидејќи ова нема да биде доволно. Како да бидеме убедени дека ова што е предвидено е доволно да спаси работни места и да ги спаси фирмите од колапс? Значи, еве вака, и лично јас, како председател на најголемата владејачка партија, со председатели на коморите, на големата комора, стопанската комора, на другата комора, Сојузот на стопански комори, се слушнав, дел од мојот тим се слушна и со Северозападна Македонија комората, па и со МАСИ и со сите други комори. Во моментот, кога ги објавив јас како председател на СДСМ, како препорака до владата, беа задоволни сите. Што се смени потоа? Во моментот, веројатно, направија пресметки и сакаа повеќе. Ние сакаме да дадеме повеќе. Кој не сака да дадеме повеќе? Како можеме да ги помогнеме, комплетно да покриеме се, се би покриле. Но треба да знаат сите дека тоа што го правиме во моментот е тоа што можеме да го правиме. И ќе направиме се, свесни дека ако работниците ги сочуваат работните места, ќе обиде и буџетот. Ако фирмите обстојат, ќе обиде и буџетот. Ние помагаме на работниците и на фирмите, а со тоа си помагаме и на заедничкиот државен буџет, кој што е на сите, и еве ни треба на сите. Притоа, во тој момент, лично разговарав и ќе го кажам тоа транспарентно со председателката на Сојузот на стопански комори. И се беше во ред, секако ние предложивме мерката за кратење на администрацијата. Веројатно, тука има различност. Веројатно, да, ама другите мерки беа абсолютно консултирани, заради тоа што ние не сме најпаметните во политиките. Коморите се паталци, стопанствениците се паталци. Но сега еве вака, да кажеме многу конкретно што е направено. Ние сме тука, прво треба да знаат луѓето, секој ден владата заседава, секој ден размислуваме, бараме начини како плус да се помогне и ке има и понатаму одлуки, и мерки, и помошни и се. Но во моментот направивме максимум. По глава на жител, навистина сме одлично распоредени и по бруто домашен продукт, ако правиме споредба. Затоа ќе кажам, уште еднаш, 14.500 обезбедува плата за секој работник за да не биде отпуштен. Тоа е минималната плата. Поразговараме за таа мерка подетално. Сакам да ја прашам генерално за целиот пакет. Велите толку ни е силата. Ние одвојуваме практично проценката дека 200 милиони евра ќе биде овој целиот пакет. Ние го дефиниравме како пари кои што се пуштат. Иначе пакетот не може да го дефинираме и од 500 милиони, и од 600 милиони, одложувањето е данок од добивка. Сума многу помала, на пример, во однос на тоа што слушаме Грција, Бугарија, Србија, Словенија. Да не ги споредуваме, значи таму во милиарди е помошта што се одвојува. Треба да знаат граѓаните. 200 милиони е стварно симболично, да речем. Треба да знаат граѓаните деталите. Затоа што, јас ќе кажам ако ми дадете време. Словенија може одделува повеќе, но Словенија има бруто домашен продукт од 75 милиарди евра. Ние имаме бруто домашен продукт од 11 милиарди и 340 милиони евра. 7 или 8 пати е поголема Словенија по глава на жител. Ако и поделите, Словенија има 37.500 долари по глава, евра по глава на жител, ние имаме 5.670 евра по глава на жител. Тоа е 7 до 8 пати повеќе. И да, тоа значи 15 пати поголема. И треба да знаете, 3 милиарди кај нас 200 милиони. Значи, тоа е 15 пати. Нашата може да дефинираме како една милиарда, ако ги пресмет, зависи како ја пресметувате. Ја сега ви кажам споредбата со Србија, која што е многу близка. Например, Бугарија три пати по глава на жител бруто домашниот продукт поголем од нашиот. И нормално прво треба да знаат граѓаните, тоа е и капацитетноста на државата. Ама во Бугарија и во Словенија немаше цунами предходно, кое што помина, па ја донесе државата, еве за 2,5 години да видиме капацитетни. Тргнавме од минус 1,8%, стигнавме до раст на бруто домашниот производ за 3,6% и како такви
Влеговме подготвени во кризата. Се, значи убедувавте дека буџетот е полн, дека е стабилна економијата, така. Дека се и се најнаш прва криза за две недели, три недели, излезе дека не било баш така. Значи буџетот е полн и максимална реализација имаме на целиот буџет. Сите тоа го знаат. Да, но сме немали ништо како држава заштедено за вака, не дај Боже така, да. Не е така. Значи ајде пополека, ако дозволите, убаво е да ги појасниме работите. Сепак јас сум претседателот на владеачката партија, сериозно сум информиран. До пред 3 месеци бев премиер во државата, ги знам сите информации, треба да знам. Значи, ние на 1 јануари не влеговме со 4 милиарди обезбедени пари и сеаки ги делиме. Буџетот е хартија, документ. Тој се реализира како се реализират приходите, така и реализират и расходите. Денеска се сите дома повлечени, немате потрошувачка, немате ДДВ, немате персонален данок, немате данок на добивка, ги немате приходите кои ќе се одржават. И како тие паѓат, вие треба да го обезбедите, секако платите, пензиите, социјалните трансфери и трансферите за здравството. Тоа е доминантно буџетот. Останатиот дел од некој 12% е тој флексибилен дел на самиот буџет. Значи, ако ова е паднато драстично, вие ги немате, така и во сите земји. Суштината што е? Обезбедуваме пари од надвор. Треба да знаат граѓаните кои се политиките во државата. Значи, ние можеме веднаш да пуштиме девизните резерви да се искористат. Тоа не го прави никој и не треба да го правиме. Девизните резерви се гаранции за земе кредити од надвор. Можеме да ги земеме благајничките записи, кои што тоа го кажува опозиција. Тоа не треба да го правиме. Тоа треба да го чуваме како last resort или последен дел кој што треба да го потребиме. Ние не взимаме од банките од дома, освен што се краткорочните неделни или двонеделни записи што ги прави Министерството за финансии. Не и повлековме парите од банките. Што правиме? Влечеме пари од надвор. Заради тоа што тоа носи девизна стабилност. Да, но прашање колку... колку можеме сега да повлечеме пари? Повлекуваме максимум колку што треба. И еве, танцуваме. Така. И обезбедуваме доволно пари, прво, за да ги одржиме основните функции на државата. Значи, мора да има редовен трансфер до болниците, за да има лечење. Редовен трансфер до аптеките, за да има лекови. Мораме да имаме редовен трансфер за полиција, за армија, за сите институции кои што работат, за да може да функционира целиот систем. А при тоа треба и да помогнеме. А овде е паднато, еве, 23-4%, веројатно март, ќе окажат кој е точниот податок конечно, ама во делот само на наплатата на Управа за приходи е преку 24%, паднат само за март, зборуваме. Ако гледаме само последните 15 дена, кога се донесува рестриктивните мерки од страна на владата, веројатно процентот и повеќе. Тоа за сите приходи или? За приходите од Управа за приходи. Кој што ги има, аз го читав извештајот. Тоа се за даноци? Да, даноците. Но имаме приходи од царината. И таму има ДДВ, и таму има царини, и таму има акцизи. Секако ги објават институциите, но уште во месецот во кој што граѓаните ја трошат февруарската плата, се до крајот на март, приходите се веќе паднати. И при такви околности, државата има стратегија. Стратегијата е прво да повлечеме кредити од надвор. Тоа носи и девизна стабилност, и секако не ги загрозува домашните потенцијали. Затоа што кризата сите сакаме да заврши некаде крајот на мај, и затоа димензионираме мерки април и мај, ама никој не може да потврди дека јуни, јули, август, септември и така натаму нема да трае. Нормална држава води грижа за тоа. И затоа не чепкаме пензиските фондови. Како ги чепкаме пензиските фондови? Тоа како да ги чепнеме во вашите приходи дома, тоа се на граѓаните. Излезе. Да, тоа се предлози на Мицковски, да. Така. Не го кажувам сега, правам паралели само. Затоа не ги земаме благајничките записи, како да ги земаме? Кој тоа ќе помага? Да се поземи државата, па потоа да ги врати. Од каде? До година да ги врати. Од каде? Од банките? Па не, од тие, од пензиските фондови. Не, благајнички записи. Не може да ги врати тоа. Не, таа другата мерка. Предлага благајничките да се префрлат, да се презапишат како државни харти од вредност. Значи, прво, не треба да се чепка во вториот пензиски фонд. Тоа се пари на граѓаните. Ние сме европска земја, имаме европски вредности. Ако чепкаме во тие пари на граѓаните, тоа што чепкаме и домаш имаме пари. Па да им ги земеме и на газдите, па да им земеме на сите. Газдите треба и бизнисмените најмногу да дадат. Но сето тоа мора да биде на основа на вредности, на закони. Ние сме демократија и ние сме слободно општество. Вториот дел, ако гледате благајничките записи. Благајничките записи се записи кои што Народната банка ги запишува и преку тоа има повлечено 400 милиони евро од банките и стојат во Народната банка. Таа може веднаш да ги продаде, односно да им ги врати парите на банките и да си врати записите, за да ја зголеми нивната ликвидност. Добро, ако ги врати, да ги запише Министерството за финансии како државни харти од вредност, што е разлика? Ова е ликвидностна состојба која што треба да ја чуваме. Треба да ја чуваме, здраво е да ја чуваме. Прво надвор треба да донесеме пари. Цел свет се задолжува. Сите препораки на сегашни бивши гувернери на Европската централна банка, Меѓународниот монетарен фонд, Светска банка, кажат од надвор. Првиот чекор се прави од надвор пари. После тоа, ако ќе нема од надвор пари, не можете повеќе или нема да ви дадат повеќе од надвор пари, одите дома. Банките
имат ликвидност од 600 милиони евра. Тие се ликвидни, тие може да пролонгираат кредити и така натаму и така натаму. Има дополнително 400 милиони евра кои ќе се запишени во благајнички записи. И тие ги оставаме дома. Зошто? Заради тоа што банките треба да ги следат граѓаните. Се да дават кредити, треба да ги пролонгираат тие кредити и тие треба да бидат ликвидни. Банкарскиот систем во секоја земја е столб на финансискиот систем. И тој финансиски систем треба да оставиме за дома, оти државата ако им ги земе парите на банките, тие ќе не може да дадат пари на граѓаните и на стопанството. И секако третиот раз е девизните резерви. Сето тоа се чува, мора девизниот курс да биде стабилен и тоа е стабилен. Секако банките се ликвидни и треба прво да знаат граѓаните да бидат спокојни. Ние имаме здрав финансиски систем, координирано тоа танцување се прави од извршната власт со Народната банка, апсолутно сите мерки се искоординирани, од извршната власт со стопанството, Народната банка со стопанството и со банките, сме организиран систем и држава. И затоа, прво што правиме, влечиме од надвор. Побаравме 175 милиони евра и добиваме, веројатно ќе се потврдат тие денови, ако денеска веќе не се потврдило, не ги имам сите информации, ММФ ни дава оделот на она што е аранжман, према безусловен аранжман за Република Северна Македонија и веројатно веќе преговараме и за други аранжмани од МОМФ. Од Светска банка бараме да обезбедиме некои 100-120 милиони евра. Европската унија ни даде веќе 68 милиони евра. Веројатно и од тој пакетот за солидарност ќе не следуваат одредени пари и ние се ориентирани прво према западниот свет. И затоа таму бараме средства. Пуштивме писма и према Обединетите Арапски Емирати, и према Кувајт, веројатно овие денови према Катар, према Судиска Арабија, према Кина, према сите што може да ни дадат средства, секако не по било која цена. Заради тоа што и каматата е трошок кој што треба граѓаните на град да го платат, за го вратиме. Бараме брзи и ефтини кредити. И очекуваме. Стигат веќе во финансии првите понуди кои што се стигнати се веќе основ за преговори да дојдеме и до тие 400 милиони евра кои што ги бараме од синдикат на банки, пуштивме до 10 комерцијални банки низ Европа, Deutsche Bank, Citibank, Sparka, ова Erste Bank, Raiffeisen Bank, Unicredito Bank, Societe General, десетина се банките, од нив бараме 400, ќе достават сигурно прво по минимална понуда, после терат преговорите, да ги обезбедиме тие 400. И правиме еден пакет од некои 700 или 650 милиони евра. При тоа продолжуваме да преговараме. Зошто? Заради тоа што преговарачкиот процес е многу тежок. Во моментот има банки викат полека. Прво мора да има за Airbus, за Audi, за Mercedes и така. После не носат одлуки. Да, сега сите земји бараат пари, сите компании. Една Германија или слично. Значи, во делот на финансирањето, прво, тоа треба да го расчистиме. Несериозно е, апсолутно, веројатно, и мојот опонент Мицковски не прашал, таму кај што треба да праши, инженер, треба да праши. Овие се правила кои што треба да се следат. Ликвидноста мора да ја одржиме дома. Утре, господин Мицковски, ќе го прашаме. Има да ви каже кој е во суштина вистинска државничка политика, кај што треба буквално да се внимава на се и да се мисли што во јуни, и да се мисли што во септември, и да се мисли што до крајот на годината. Затоа ваквите политики се вака сериозно издимензионирани и јас верувам дека ликвидноста ќе обезбедиме, прво државата да ги покрие и да ги одржи основните функции на државата, а при тоа да биде целосно капацитетна да помага. И вака го и правите споредбите. Сега Стопанската комора, Сојузот на стопански комори вели Србија. Ајде да читаме Србија. Вела даваме 3 минимални плати, ние даваме 2. Така тие даваат 3. Тоа е најголемата мерка што е во Србија. Сакам да ги образложам да знаат граѓани, треба да знаат. Да имат верба во својата има земја. Има многу детали сега во тие, ако почнеме да ги анализираме во детали. Дозволете, еве само со Србија. Тука ги направат споредбите на бруто домашниот продукт по глава на жител со Словенија и со Бугарија, колку се тоа различни, а во Србија дават 3 минимални плати за поддршка. Да, значи им дават и по 100 евра на секој граѓанин, има и други мерки. Сакам да речам не може да се гледа само една од мерките. Така е. И ги дават на микро, мали, средни претпријатија. Ние ги даваме на сите претпријатија. За големите компании велат 50% од минималната плата, дека ќе помогнат. Тоа е многу различно. Големите компании ги имат работниците по 1000, по 2, по 6, по 7, по 9. Ја даваме за целото стопанство кое што е погодено од кризата. И при едни вакви околности треба да знаат граѓаните што се оти прашањето директно ви беше мерките. Еве да ги кажеме. Секоја компанија кој што е погодена од кризата, ама секоја, не угостителско услужните, туристичките и трговските, секоја компанија во државата, микро, мала, средна, голема, што е погодена од кризата, добива 14.500 денари по работник за април месец и за мај месец. Ако има 100 вработени, добива милион или ако има 1.450.000 за април и 1.450.000 за мај месец. Ако ја земете брутоплатата,
која што треба да ја даде, е 21.106. Значи 6.600 денари се персоналниот данок и придонесите, 14.500 е тоа што државата. Да, ова е главната мерка од пакетот. Има многу подпрашања, ако дозволите. Ќе прашувате за мерките? Ќе прашувам за ова. Ова е главната мерка практично од пакетот. Така. Од тие 200 милиони, ако добро разбрав, 120 милиони евра е за ова, така. За оваа мерка. Зошто помошта е само за април и за мај? Значи, фирмите и во март не работат, тие што треба да дадат плата сега за март во април, практично немаат од каде. Затворени кафулиња, не знам, ресторани. Луѓето се прашуваат како да ги поделат платите за март, кога не работеа, имаат приход нула практично. А ова помош од државата, ако добро го разбрав денеска Спасовски на пресконференцијата, ќе стигне на 13 мај. Значи, до 13 во месецот за претходниот месец. Значи, за априлската плата ќе стигне на 13 мај. Значи, до тогаш фирмите се оставени сами на себе. Зошто не важи ова мерка и за март? Значи, прво, март е репер месецот. Ние нема да знаеме кој е погоден од кризата или не. Таа е првата работа. Еден дел од луѓето се погодени од 13 март, кога се затвори угостителските и туристичките објекти. Еден дел се со импулс за понатаму погодени. Секако, треба фирмите еден дел да носат на свои плеки. И тоа може да го поносат. За да им помогнеме, имат 13 милиони за пирка 7, 13 милиони и 7.000 евра без каматни кредити од Македонската банка за поддршка на развојата или од Развојната банка на Република Северна Македонија. При едни вакви околности, тоа важи сега за сите. Повеќе пари да се обезбеди барем за тие безкаматни кредити. Сеќе, ако... да го дозволите. Тука во Развојната банка во моментот се обезбедени нека тргнати. Како обезбедуваме, ќе изголемиме потребите ако има. Јо, ти вака, како сума е релативно мала са 13 милиони. Еве да ви кажам, во моментот апликацијата која што е отворена веќе 4-5 дена е до 25% од парите. Полека, нека аплицират луѓето, има време, ги следиме потребите. Значи, имат прво безкаматни кредити, каде што каматата владата ја плаќа, оти таму има камати, мора трошковите на работење некој да ги покрие. Владата ги покрива за да взимат безкаматни кредити со 12 месеци грејс период и плюс 2 години рок на исплата, за да може да ги пребродат овие средства. 50 милиони евра ставивме на располагање преку комерцијалните банки, кои имат капацитет да тоа го сработат со целото стопанство. На Развојната банка нема таков капацитет. Во тие не се бескаматни, но се апсолутно ефтини. Зошто ова барам 50% за придонесите? Имаше забуна, не знае луѓето дали важи за март или се важи за април. Прашувате за тоа да ви дадам за тоа ќе ви зборуваме за мартовската плата. Што може да се помогне за март? За еве, ќе ви кажам. Значи помошта во март е исто така да земат ефтини кредити, ги имат на располагање. 50 милиони се ставени овде со камата 1 до 1.5% годишна камата. Тоа се навистина ефтини пари кои што може да ги земат да ги препродадат. Мартовскиот дел треба да го понесат фирмите на плеки. Фирмите секој пат на државата плаќале. Тие што можат, господине Заев, сега има фирми, мали дуќанчиња, фризерници. Може да земат. Има луѓе што не може да земат кредит. Водиме грижа, верувајте, нема на друг начин како. Ние би помогнале до крајот на годината. Да им платиме се ако треба, по три плати да им дадеме. Да Бож да може. Државата мора да ги обезбеди основните функции. И при тоа обезбедувајќи тоа, прави повеќе од многу други земји што прават. При ваквото помагање, сите тие, од мали дуќанчиња, микрофирми, самостојни вршители на дејност, сите имат пристап до сите овие средства. Март, да бидеме честни, втората половина е зафатен. Првата половина функционираше комплетно се. Ништо не беше затворено, се функционираше. И ние трошиме јавни пари. Тоа се и ваши, и наши, и на сите пари. И мора да биде тоа правично. Има луѓе останали без работа, некој мора да ги плати. Има луѓе од неформалната економија, некој мора да ги изгрижи. Треба да знаат граѓаните. Дали се работници, дали се од неформалната економија. Државата води грижа за нив. Дали е стопанството, дали е мала дејност, самостојна дејност, микро, мало, средно, големо. Државата води грижа за нив. И затоа го правиме рамноправно на сите. Каже денеска, кога ги имат можности да го пребродат? 250.000 дека ќе бидат работници опфатени потенцијално. И веројатно 35.000 фирми. Да. Веројатно тоа е најмалку. Се реагира, апликацијата ќе ги видиме точно. Комарите реагира, зошто се толку комплицирани и нејасни критериумите? Зошто едноставно не кажете на сите, чим дадеме по 14.500? Сега има таму да не навлегуваме во детали, има многу математики со добивките, приходите, ефективни часови на работа, има многу ограничувања. Освен тоа, да нека не смеат да бркаат од работа до септември. Зошто мораше се да биде толку комплицирано, а да не биде едноставно 14.500 на сите. Два месеци на сите фирми кои се погодени? Значи, прво, за да бидат погодени фирми, мора да имате критериумите да ги утврдите како погодени фирми. Имаме во фирмите што взимат по 3.000 евра плата. И таму треба да дадеме пари. 14.500. Аманте, тие треба да понесат солидарно сега. Затоа викаме над 39.900, тоа е 1.5% просечна плата, не даваме.
Тамо создал работникот, менеджерот, директорот, раководителот своја акумулација. Создаваме таму кај што треба да помогнеме. Прво трошиме јавни пари, тие мора да бидат ограничени. Зошто викаме ефективни работни часови? Да, тоа остана нејасно. Другиве критериуми горе долу се јасни, но тоа не е јасно. Што значи тоа ефективни? Ако овие што имаат нула, нема да добијат. Значи, тогаш значи нула не работеле работниците. Тоа е во минатото. Имаме работници на 4 часа. Има работници од 4 часа неделно работат 20. Некој работат 30 часа. Заради тоа така и се плаќате нивните плати. Не можете линеарно да го делите тоа. Ама има сега, работници. Господине Заев, да биде јасно за јавноста. Ајде. Ако Келнеров не одел на работа и во април нема да оди цел на работа бидејќи ќе продолжи кризната состојба, не верувам дека ќе се отворат ресторани. Не, тоа не се. Тој ќе има нула работни часови. Дали таа фирма ќе добие плата од државата? Беше објаснато, еве уште еднаш објаснувам. Ефективни работни часови во минатото работниците што работеле. Од 2019 го влечиме податокот. Значи имаме фирми кои што работат преку, како ви вика, овие заштитните друштва. Има фирми кои што работат работниците пола на 4 часа работно време. Имаме фирми кои што работат цело работно време, дополнително имат ангажман, согласно закон, платен дополнителен ангажман и така натаму и така натаму. И сега кога аплицирате, ви мора да бидете правични. Се работи за ефективни часови во минатото. Сега ние помагаме ти не работат работниците, затворени се угостителски. Добро, тоа е една работа, значи ако биле на пола работно време, на место 14.500 ќе добијат пола. Не, треба да го потврда тоа. Ако работеле во месецот пола работно време, веројатно ќе добијат пола. Ако работеле цело работно време, цело. Мал се бројот, 2-3% се тие на пола работно време. Но нечесно е, мора да водиме грижа. Таму колегата работи 8 часа и неговиот колега работи 4 часа. Тие 4 часа другите му се покриени од фондот за здравство преку комисиите за инвалидски и слично. Затоа тој ќе добие соодветно на тоа има и друг приход кој што му определен со мерката 4 часова работно време. И сега ако дадете на работникот кој што работи 8 часа работно време у денот 14.500, а на истиот работник кој што работи 4 часа работно време и добива дополнителен приход заради тоа што е веројатно со деломен хендикеп, со попреченост или слично, тоа што не е правично. Во гостителството многу луѓе се пријавени на пола работно време, тоа е јавна тајна, па работат по 8 часа, тоа го знаеме сите. Државата се води од државните статистики и се. Значи, ние располагаме со вашите, со нашите пари. Ние мора да бидеме правични, се водиме од статистиките. Зошто работникот не е приведен 8 часа работно време, ќе опрашаме и него, заради тоа што или не сакал, или не се договорил така, или има дополнителен ангажман на друго место, или не може да издржи, или слично. Да плаќа толку високи да. Придонеси. Така да, државата различни информации... правилно се постава. Mm-hmm. Вториот дел, кој што го поставивте од прашањето, сите овие услови се за правично за сите. Значи, прво, луѓето што аплицирале за други помошти, како што е субституција на приходот на растењето на платите. Тоа сега да ја прашам, имаше различни информации, дали ќе важи за ова за фирмите кои користат некакви други бенефиции од државата, например, покачувањето на платите. Така, важи за сите. И за тие што имаат некакви ангажмани сега со Агенцијата за вработување. Сите. За сите фирми погодени од кризата. Како е дефиниран погодени од кризата? Приходот да е паднат 30% од моментот на апликацијата, значи за април месец, веќе да е паднат 30%, а паднат. Секаде кој што ќе аплицират, лесно докажлив дека е паднат. Април годинава во однос на април лани или... Не, април годинава во однос на февруари месец или декември месец или просекот, во уредбата стои. Денеска таа е донесена, веројатно е објавена, ќе видите точно, јас давав свој сугести, на крајот уредбите ги прави владата. Е уште едно разграничување на партија од државата и владата. Таму во уредбата дефинитивно е јасно прецизирано што значи делот на споредбите кои што ги правиме. Во април месец, месецот на апликација кој што аплицираме, треба да биде најмалку 30% вкупниот обрт или промет на фирмата паднат во споредба со просекот од лани. Или ако е фирмата регистрирана од ноември лани, значи не може цела година 2019, од просекот од која е регистрирана до делот на кризата која е зафатена, тоа е веќе март, значи заклучно со февруари. Тој просек се вади и гледате дека е зафатена и едноставна е постапката. Значи, уредбата прво заштитува да, не знам, имаме конфекции денеска кои што работат. Има голем дел од конфекциите не работат. Е сега конфекциите кои што работат има доторни сировини, работниците си земаат плата. Имат испраќај на готова роба, парите им стигат, се делат плати и тие работат. И се не можете сите конфекции да кажете дека треба да аплицират. Зарем дуќаните кои што имат екстра промет сега, од прехраната, например, да работат. Фирмите кои што произведуваат и прават промет на дезинфициенците во моментот. Зарем и тие треба да аплицират? Па банките, зарем и тие треба да аплицират? Не. Се знае, погодени од кризата. Лесно се дефинирани и се правични. Да има 30
проценти така. На приход. Во април месец важи за извршителите, нотарите, адвокатите и тие се жалат дека се веќе имаат намалена работа, запрено извршувањето, запрени се стечаите и за ниво важат овие мерки. Секој што е погоден и што има обрат, намален на 30%, да. За сите важат. И затоа бројката е проектирана на 250.000 работници, вработени во приватниот сектор. Може да биде поголема таа бројка. Затоа велам, ние можевме да кажеме проекција. Имаме 400.000, оп, 200 милиони, помош ќе стана 350. Честно дадавме податок. Кога ќе видите како се пресконференциите во некои други земји со кои ќе направите споредба, и на крајот прочитајте им ги уредбите кои се, ќе видите дека е популизам наспроти честност во делот на постапките. И можат граѓаните, денеска се е достапно на интернет да прават споредба. Зошто го кажувам ово? Треба да знаат дека државата постои за граѓаните. Сега треба да им се најде дупла за се. Дали и на работниците, Заев, и на... Мицкоски веднаш после тоа излезе на пресконференција со една математика, вика вработен ако земал 21.000 плата, со се придонеси тоа е 30.000. Сега работодавачот не смее до септември да го избрка, тоа се 7 плати по 30.000, треба 210.000 да одвои за еден вработен, а ќе добие помош од државата 29.000. Вака не изгледа многу, не изгледа охрабрувачки, да речам, за компаниите кои имаат сериозни проблеми. Са не зборуваме за овие што ги споменувате, кои навистина имаат сега и може би екстра профити прават во оваа ситуација. Во секоја криза има и такви, но зборуваме за некои фирми што се навистина погодени. Како да издржат тие, например, да треба да додвои 7 месеци 210.000, а поддршка има само 29.000? Еве вака, предлогот што го даде Мицковски беше 50% од бруто платата. Да. Ако е 30.000. Зошто вашиот предлог е подобар од тој? Еве, ако е 30.000 бруто платата, 50% е 15.000, така? Отиваме вика 21.000. Ако треба да даде плата, 30.000 е бруто платата, 50% 30.000 е 15.000. Ние даваме 14.500. Прво Мицковски. Добро, но тие предлагаат да важи за март и за јуни. Само малку, само малку. Март, април, мај, јуни да важи. Мицковски е прва опозиција. Ја не носи одговорност. Тој кога ги дава своите мерки, како што вика 50% да даваме од брутоплата и да даваме за 5 месеци или за 4 месеци, може да каже да даваме по две плати. Зошто па да не? Може да каже да даваме по три плати. Зошто па да не? Значи, прво државата се ориентира согласно своите можности. Лесно е да бидете гол популист без да имате одговорност во оваа работа. Апсолутно не го сваќам ни за сериозно. Како да ви кажам? Значи, добро, такви мерки има во Бугарија, има во Словенија. Сакам да речам, не е тоа нешто што Мицковски го измислил, да речам, и има во други земји се практикува таа мерка. Членки на Европската унија. 60%, мислам дека покрива. Членки на Европската унија. Значи, еве ви кажувам, 50% од бруто платата некаде е помалку од 14.500. А оти ако кажете даваме 50% од бруто плата, ние просекот во државата е благодарение на менаџерите, директорите, пред се мислам на приватните компании, па е дигнат просекот. Ама кога ќе кажете просечната плата, ако е 22-3.000, еве да кажеме во фабриките, кај што доминантно се на секаде, секаде кај што е платата, тогаш имате некаде 50% од тоа, паѓа под 14.500. Имаме луѓе што взимат 18.000, 20.000 взимат плата. И така натаму. 50% од брутото е помалку од 14.500. И затоа мора да водите грижа да имат сите за основни услови. При тоа треба да знаат луѓето дека ова време на криза. Во ова време на криза нема екстра приходи. Во ова време на криза ги имаме минималните приходи, кога немаме кредити за плаќање, кога немаме извршители и буквално треба да истанцуваме и да го пребродиме целиот период сите согласно можностите. Државата во моментот финансира 70% од тие вкупни давачки на компанијата за плата. Зошто? Заради тоа што 14.500 е 70% од 21.106, колку што е брутоплатата. 6.607 денари е 30%, или еве 31% наспроти 69. Секој пат фирмите на државата ја дават 10%. Добро, ама тие се така, за тие плати што се 14.500, са на тие што се повисоки така, плати. Така. Процентите ќе бидат други. Значи, добро, не, не, целта зарем да ја дадеме сега на високите плати. Сега даваме минимални плати за сите да бидеме солидарни, еднакви граѓани. Работник, шефот на работникот што е таму, раководителот што е на работникот таму, не важи нормално за менеджерите. Сите ќе земат сега 14.500, затоа што немат кредити за враќање, извршители не им тропат на врати, нема стечеј за фирмите, сето тоа е одложено. Во вакви околности добиват 14.500 поклон пари од државата. Велиме, ако оствари добивка, да 2020 треба да ги врати, но не повеќе од 50% добивката.
Тоа може да биде 2, 3, 5 компании. Затоа што може да ми се случи, ќе земам компанија X да заврши 2020 со 3 милиони евра добивка, а при тоа добило државата, не знам, 700.000 евра. И сега тие 3 милиони евра добивка, наплатени сите расходи на државата, кои што ги има данаци, нели? На крајот 3 милиони нето добивка, може 700.000 да ја врати на државата. Тешки не ќе завршат со добивка, такви ќе нема. Да, со добивка ќе нема. Затоа уште еднаш констатирам, се работи за поклон пари. Државата ги дава без обврска да фирмите, работниците ги вратат тие пари. Тоа е директна помош и подршка. Башка имаме субституции на камати кои што ги плаќаме ние. Имаме одложување на контациите на данокот на добивка. Луѓето треба да знаат дека мислиме на тие што останале без работа, а веројатно ќе остануваат. Засега гледам ги нема. Одјавите и пријавите се тука некада, но некој ќе остане без работа. Нудиме 50% од неговата просечна плата што е имал во минатото да добие. Имаме луѓе од неформалната економија. Имаме... По кој критериум тие ќе ги како може да аплицира тие и за кого се однесува? Што значи тоа неформална економија? Неформална економија значи актери кои што професионално се бават и се на хонорар. Неформалната економија значи и тие што собират канти и пластики за да доведат до некој денар. Неформал... Како тие ќе аплицираат? Што треба направо? Директно. Значи, тие што се оделат на неформалната економија... Како ќе докажат дека нешто работеле, а сега не работат? Неформална економија не се вработени, не ги офаќа системот за социјална заштита, имале некои други видови на примања, по сметките немаат право да аплицираат на социјална заштита. Ама живееле од нешто. Значи не се трајно вработени. Значи има по 7000. По 7000 има директно заниматели. За тие што се отпуштени од работа. Тоа е за април и за мај. Треба да знаат, ако изгубат работно место, државата нив на води грижа. Да, 6 месеци по 50%. Ако е 24 месеци бил во работен однос и земал плата од 30000 денари, тоа значи пола од тие 24 месеци, упишано во член 68 од Законот за вработување и осигурување во случај на невработеност, колку месеци го следуват, не е само 6, некаде има и 12 месеци, некаде има 18 месеци, да, зависи од оваа мерка. Зависи од стажот кој што ги има позади се. Една од поважните мерки се разбира беше и одложувањето на плаќањето на рати за кредитите. Почна да стигнуваат известувања од банките, но граѓаните и фирмите се непријатно изненадени што каматите остануваат. Зошто и ова не се реши на едноставен начин како например со уредба, со декрет, да се одложат едноставно за 3 месеци да не се плаќа ништо, да се проложи од јули натаму да се плаќа. Зошто мораше вака и ова комплицирано да биде сето? Значи, прво, ова можност на владата и стои на располагање. Да донесе уредба со законска сила и под наредба банките, главницата и камата да одложат најмалку 3 месеци. Од каде ги даваат банките парите за кредити? Од некој што штеди во банките. Како му плаќа? Ти вака сега ануитетот е пола. Да камата, се... пола е главнина и сега... Не е така, како? Вие, кај мене, ја имам кредит, например, така е. Пола, зависи... ми, е, пола ми е камата, пола ми е главнина. Зависи мене, како... ја лично не ми се исплати сега да го одложам плаќањето на кредитот. Зависи како сте го договориле кредитот. Значи, некој ако враќа 15.000 денари рата месечно, обично му е 13.000 главницата и 2.000 каматата која што исплаќа. После... новите кредити се многу ефтини денеска. Имаме за компаниите збориме, за граѓаните збориме, каматите падна на 4%, на 4,5%, на 5%. Се денеска веќе каматите. Секако од поодамна што имат луѓето договори, веројатно не успеале дел да ги конвертираат, па може да излегуваат и вакви анотити. Што се случува во моментот? Треба да знаат граѓаните. Кредитите банките што ги дават од штедните влогови на штедачите, од депозитите. Банките плаќат камата на тие депозити. Ако не наплатат камата, немат откаде да ги платат каматите на депозитите. Ако вас како штедач не ви плати банката камата, што ќе направите? Ки повлечете депозитите. Ако сите ги повлечат депозитите, отидоа банките. Затоа не смее прво тој дел. Второ, во банките работат наши граѓани, граѓани на Република Северна Македонија. Тие граѓани треба да земат плат истото е месец. Притоа, затоа е ставено на банките и секаде, Србија, Хрватска, Словенија, Албанија, Бугарија, секаде камати се пресметуваат. Кај нас бараме да попуштат во делот на редовните камати. Таму, во тоа што го дават известување до своите клиенти, банките викат, ги одлагаме главниците за 3 до 6 месеци, некади една година, зависи од клиентите како се поставени, но најмалку 3 месеци и они тоа го испочитуваа. И притоа велат, каматата која што се пресметува за тие 3 месеци ќе биде распоредена од кога ќе почне да се враќа ратите. Да. Ние бараме таа камата да биде намалена. Јавно кажувам дека владата се обрати до македонска банка, ова до македонската асоциација на банки, која што е секако и до самите банки, заради тоа што Народната банка ја намали задолжителната резерва која што им беше трошок на банките. И таа го направи чекорот. И сега имаат помал трошок банките. Тој трошок према своите клиенти
кредитобаратели кои што ги имат, треба да го распоредат соодветно. Не знам дали ќе биде тоа од редовната камата која што имат сега во договорите. 5%, 10, 15, 2, но фер е да распределат. Очекувам, јас лично, како претседател на најголемата владејачка партија која што учествува во владата, а и владата тоа го очекува, да ги намалат каматите за тие 3 месеци на одложување, иако ќе ги распоредат, но да бидат барем намалени. Овде има фора да го намалат. Колку? За толку колку што им е намален трошокот од задолжителната резерва која што Советот на Народната банка и гувернерката го направија како исчекор. Затоа се консолидирани политиките. Ако оставате на апелите, ќе видиме. Ако не, па Спасовски најави дека има инструмент владата така, да преземе нешто. Уредба со законска сила. Но тоа е ограничување на капиталот, тоа е веќе директно влегување. Ние можеме да кажеме, еве, фирмите кои што во последните 3 години покажаа профит, сега ќе им ги земеме. Треба, не треба, тоа значи национализација, тоа значи влегување. Затоа треба да знаците дека ако на вистина не се солидарни и заедно не понесеме, низ разговори со се, оделот на солидарноста. Кој? Најповеќе, најпрофитабилните. Банките има 113 милиони евра добивки минатите години. Има 100 милиони, 80 милиони, 70 милиони. Значи, мораме да придонесеме солидарно. Тој што има најповеќе, тој најповеќе да партиципира. Јас сакам да им заблагодарам. Има тука и банки, како Халк банка, Комерцијална банка, аконтацијата ја платија веднаш, цела добивка. Имаме фирми кои што донира, како Алколит, по 200.000 евра, плюс на малија цените на лековите. Имаме фирми кои веднаш донират респиратори, ги кажав. Зошто ги кажувам? Не сакам да им правам маркетинг, но сакам да апелирам до сите. Да донират и да најдат начин да помогнат. Заради тоа што државата има увид во нивните сметки и во има увид во нивните компании. Треба да донират и да покажат солидарност. Тоа ќе се почитува и ќе се цени. Затоа што прво е човечно тоа да се направи. Второ, тие што се најбогати, треба најповеќе на своји плеки да партиципираат во целиот тој дел и затоа апелирам да донираат. Како дел од мерките за штедење, имаше предлог партиите да се откажат од финансирањето од државата. Вие излеговте на пресконференција и се согласивте со ова. Не кажавте како ќе се финансирате без овие пари. Кратење на расходите како државата што правиме. Не, па, ако можете да функционирате без тие пари, зошто воопшто да ги добиваат партиите? Па, мислиме дека да. Еве нема да има митинци. Кој е да се изборите, кризата поголема, помала, нема да има митинци. Партиите кратат некаде 150-200.000 евра само од митинзите, големите, ние ВМРО, например. Намаливме и реструктуиравме штабовите и нашите ограници од местните, обштинските и регионалните. Комплетно редуциравме со вработените и апсолутно ги намаливме. Ако штедат сите, партиите треба да штедат. И затоа кажувам, нема друг начин како. Ние се финансираме најдоминантно од државата, нашите членови преку членарината и тука владеачките партии имаат една предност пред другите, имаме многу функционери. Согласно одлука на Конгрес и Централен одбор, функционерите имаат обврска да дават поголема членарина заради солидарниот аспект на левичарска партија, како што е Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. При тоа сакам да се заблагодарам овие денови сите што се одзваа на апелите и дават свој придонес во делот на солидарноста која што ја прави со прехранбени артикли Социјалдемократскиот сојуз. Јас сум претседател, сакам да бидеме пример. Нека повлечат нога и другите партии. Имаме сиромашни луѓе. Се прават пакети по цела Македонија. Споменуваат, ве прозиваат, да речам, во јавноста како едно од побогатите семејства во Македонија. Дали вие сте донирали? Да, само што не се фалиме, веројатно, како некој. Да проверат граѓаните во здравството, може да проверат вие новинарите, да проверите кон сиромашните луѓе што се случува со пакети, со лечење за луѓе, за одредени други помагања. Така, нека си кажат луѓето. На, јас не би сакал да зборувам за тоа и верувам дека сме едни од поголемите донатори, како семејство Заеви, ние сме нели пошироко семејство Заеви, со повеќе компании и сите се вклучени во сериозни донации, во големи донации, а секако и авансно си ги плаќаат своите обврски, тие кои што функционираат. Еден дел се погодени, затоа тоа што еден дел работат во дејности кои што се директно погодени во од тоа. Тоа може да искористат некои од мерките на владата. Имат право да аплицираат и верувам дека како што важи за сите, сите имат право да аплицираат. Така, треба да важи законот за сите подеднакво. На крајот сме од интервјуто, не остана многу време, имав многу уште прашања, како и да е, не е неизбежно да ве прашам како ги доживувате овие моменти, падна во втор план, ете, станавме членка на НАТО, денеска прв пат седнавме на иста маса, виртуелно, додуша со останатите земји членки. Добивме почеток на преговори за Европска Унија, иако не е точно одреден датумот, веројатно оваа криза ќе се почека да заврши. Се уште голем дел од граѓаните сметаат дека плативме превисока цена за овие наши аспирации. Дали од денешна перспектива мислите дека вредеше тој болен компромис да се промени името за да станеме членка на НАТО и некогаш на Европска Унија? Верувам многу да. И затоа
прв меѓу еднаквите, бев сум среќен што бев прв меѓу еднаквите кога се донесува историските одлуки. Изградивме пријателство со Бугарија и со Грција. Тоа пријателство, потпишани договори се за стратешко партнерство и пријателство. Тоа ги отвори вратите на НАТО и на Европската унија и денеска сме земја. Подлабочи и поделовите дома, се уште се навредуваат северџани ваму таму. Еден дел од луѓето им требаше за лечувањето на испораката членство во НАТО и почеток на преговорите. Заради тоа што не им беше лесно на граѓаните, не ми беше лесно и на мен. Но доволно беа 27 години тапкање во место. Конечно го направивме исчекорот. Денеска ние сме држава. Денеска имаме имоте лис. Веќе не сме фиром. Во која што земја? Северна Македонија. Живеат македонци. Што зборат македонски јазик. Денеска не зборуваме дали не признале 134 или 137 земји. Цел свет не признал. Денеска сме пријатели со соседите. Денеска сме членки на најмокниот воено-политички сојуз во светот. Истовремено, после 15 години, добивме одлука за почеток на преговорите. Во материјалите беше јуни. Кризата се појави, веќе се дадени насоки на скрининг, подготовка се, верувам со одминувањето на кризата, веднаш ќе почнеме. Преговорите, важно е брзо. После оваа криза има најави од Франција и Италија, не се задоволни од тоа како функционира. Европска унија е фактор во светот, единството и смислата на постојањето на Европската унија е заедничкиот пазар, заедничките политики, да може да потпратне една Америка, на една Кина, на Русија. Се ставени така, се согласувам. Нормално е, гледате сите земји што направивме ние, прво се затворивме дома, зошто здравството да го заштитиме. Европската унија е таа која што прва соопшти 68 милиони евра за нас. Помагаат и другите земји. Некои викаат абе гледате Кина тоа помогна во не знам во Србија или на солидарноста, не треба да правиме политиканство од неа. Помош и солидарност е добро, се обративме ние, веројатно ќе добиеме помош. Сме благодарни што првиот чекор на помагање го направи Европската унија. 68 милиони евра. Веруваме со Соединетите американски држави ќе испорачат, ние сме ориентирани према западниот свет. Мала земја сме, пријатели сме со сите. Треба да работиме со сите. Еве ви кажав за кредити се обративме и према истокот. Тоа значи и према Кина, и према Обединетите Арабски Емирати, и према Кувајт и секаде, но треба да бидат среќни граѓаните. Жалам што во такво време се случи да ги исполниме нашите историски аспирации, членство во НАТО, и еве почеток на преговорите. Нека помине само. Не можевме да се израдуваме. Има време. Нека помине, здравје да е, да сме живи и здрави што викаат сите, а после тоа секако имаме можност да се израдуваме. Но јас верувам дека денеска знаеме сите дека имаме имоте лис, дека сме држава признаена од сите, кои што живеат доминантно македонци, секако и другиот дел на нашето население, албанци, турци, роми, срби, власти, ромисите. Некои ќе се согласи со вас, некои и понатаму нема се согласи. Еве, јас го кажам, тоа е демократијата на крајот, но мене ми е драго што на вистина, еве вака, веќе здружени во партнерски сојузи со нашите пријатели и демонстрираме европски вредности, гледате, не носиме така уредби, бам, на банките готово, без да водиме грижа. Европска вредност не е да се уфрлате секаде кај што треба и кај што не треба. Некои работи треба некој може да се прават поедноставно. Ви благодарам многу што бевте наш гостин, почитувани гледачи. Тоа беше Зоран Заев, лидерот на СДСМ. Останете со Канал 5. Веќе за утре ви најавив дека гостин во студиото ќе биде лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Довидување до утре.